Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Социјалдемократскиот сојуз го штити стандардот на граѓаните. Продолжува реализацијата на мерките за намалување на цените на прехрамбените производи. Списокот на производи со гарантирана цена се проширува со безалкохолните пијалоци, соковите, газираната и негазираната вода, пивото, кои се намалуваат за 10%. Дополнително, со мерката за ограничување на маржата за трговците се намалува и цената на овошјето и зеленчукот за околу 30%. Веќе се намалени цените на стотици основни прехрамбени производи, и тоа за 30 до 40% од цената по која се продавале на 1 август годинава. Граѓаните по пониски цени во маркетите купуваат леб, млеко, млечни производи, месо, брашно, јајца, ориз и многу други прехрамбени артикли, што поволно влијае врз семејните буџети. Со овие мерки и со политиките за постојано покачување на платите и пензиите, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го штити стандардот на граѓаните. Минималната плата е покачена од 8.900 денари во 2016 година на 20.175 денари, а просечната плата сега е над 36.000 денари. Како резултат на покачување на платите од 2017 година наваму, една минимална плата и една просечна плата ја надминуваат вредноста на потрошувачката кошничка. На пример, во 2022 година 36.000 денари просечна плата плус 20.175 денари минимална плата се поголем приход од 50.000 денари. Тоа никогаш се нема случено пред 2016 година, за време на владеење на ДПМНЕ. Социјалдемократскиот сојуз, како одговорна партија, продолжува со реална грижа за граѓаните и нивниот стандард.